Општина Тетово врз основа на член 78 од Изборниот законик ги објави местата на кои е дозволено да се истакнуваат рекламни изборни материјали за претседателската изборна кампања 2014 година. Дозволено е да се облепи потпорниот ѕид кај кружниот тек во центарот на градот, кај чешмата, на монтажните паноа со сопствена носечка конструкција. Плакати можат да се лепат на крстосницата помеѓу булеварот Илинденска и улицата Методи Андонов Ченто, булеварот Илирија и улицата Јане Сандански и булеварот Илирија кон излезот на градот. Општина Тетово како место на предизборно претставување ги отстапува и потпорниот ѕид пред новата стоковна куќа, на влезот во градот од правецот на Скопје и на крстосницата помеѓу булеварот Илинденска со улицата Михајло Рајчевиќ, на бочната страна од зградата на Основниот суд. Ја разбирам. Треба да има и реклама, меѓутоа со усул, а не на секое место и кај што треба и кај што не треба. Има места одредени, тамо треба да бидат. По згради изнапишувано 300 глупости. Заради тоа ми пречи. Се ова година ми се чини многу помалце има од претходните години. Нема таква, да речеме, кампања вулгарна или многу да биде, да има објавени тие работи, не. Ниту гласам, ниту ми пречи што сваки за себе прави. Сметате дека градот премногу ќе биде облепен со плакати? Не треба да биде, вистина не треба да биде залепено толку. Да се пофалимо на телевизија да каже колку има снег на Шапка. Не само досадно, те исто досадно. Месец дена телевизија гледам, све тоа па тоа. Утврдените локации за поставување на изборни плакати се без паричен надомест. Плакати можат да се лепат и на стамбени или други приватни објекти со претходна согласност од сопственикот. Општината ќе го изврши обележувањето на местата за лепење плакати за секој подносител на листи одделно по утврдувањето на листата на учесници во изборната кампања. Забрането е лепење на изборен материјал на фасади на културно-историски споменици, спомен обележја, бисти и стеблата на дрвјата во централното градско подрачје. Уништување на изборни плакати и лепење на плаката врз плаката е строго забрането. Непридржување кон утврдените места повлекува казна за сторен прекршок согласно казнените законски одредби од Изборниот законик.